Елеми Мепсо, мека и медина за блиските роднини на функционерите од власта во електрани на Македонија, таткото на сопругата на генералниот секретар на СДСМ Александар Кирацовски и претседателот на локалниот огранок на владачката партија во Гостивар Горан Ангелов, се нови колеги на керката на супернискиот спикер Талат Џафери, синовите на Мирослав Грчев и претеничката Мира Стојчевска, сестрата на министрот за култура Асаф Адеми. Во втората млен институција Мепсо, вдомени се синот на Владо Бучковски, керката на поранешниот прв човек на Гостивар Невзат Бејта а од пред некое време и сестрата на министерот за економија Крешник Бектеши. Во јавната администрација си се са скрасија и братучетката на министерот за земјоделство Љупчо Николовски, мајката на портпаролот на СДСМ Костадин Костадинов, синот на пратеникот Горан Мисовски, ќерката на пратеничката Емилија Александрова, а и сопругата на пратеникот Зекир Рамчиловиќ. Дали има непотизна во овие вработувања, па ќе проверува баджанакот на собранскиот спикер Тала Џафери. Ќе ја направиме самата анализа, ќе видиме постапките, секаде каде што има привилегии, протекции или било какво влијание, секако ке бараме повлекување на таквите места. Токму вработување во Елем во 2012 година за СДСМ беа причина за поскапата струја која граѓаните ја платјале. Очигледно, зголемените трошоти за увоз не биле причина за зголемувањето на цената на струјата. Вработувањето на нови 625 партиски војници ќе значи дополнителен притисок за цената која што ќе го платеат сите граѓани преку ново поскапување кое ќе ни го испорачаат после локалните избори. Непотизмот за кој се само обвинуваше во минатото, сега не бил толку голем проблем. Според министерката за одбрана, Радмила Шекеринска, таа не можела да се ги знае сите свои братучеди. Меѓутоа, кога ќе ми најдете е, држава со 2 милиони, во кој што семејствата на сите некако исчезнат и за нив нема да се дискутира, јас ќе ви кажам браво. Но непотизмот не е единствениот проблем кој во моментов е надвеснат на дјабната администрација. Големиот број предизборни огласи за нови работни места во институциите фрлаат сомнеш и за можна нивна партизација. 10 години сите членови на СДС. Секој може да спори колку сака, ова го тврдам. Ние бевме најдискриминираната категорија на граѓани во државата. За нас беше забрането и во јавен и во приватен сектор било кој што членска книжка на СДСМ се вработи. А уште во ноември минатата година ја откри мрежата на партиски вработувања што се правиле на седници на општинските организации на СДСМ, во овој случај она во кисела вода. Тогаш успеавме телефонски да добиеме еден од вработените во локалната самоуправа. Во интересно откривање на вестината се представивме како луѓе од централата на СДСМ. Вработенот потврде дека работи, па дури и кажа колку за задоволен од работата. Работата е добра, комунални И само поте, тоа само Огласи за нови вработувања во администрацијата има на секаде во Министерството за информатичко општество, Министерството за локална самуправа, Државниот пазарен инспекторат, Комисијата за хартија од вредност, регулаторната комисија за енергетика, Фондот за иновации и многу други